со семејствата и на настраданите и на повредените е искомуницирано и од моја страна, но и од другите институции. По однос на сето она кое што веќе во јавноста е презентирано, не би сакал да се политизира оваа тема за тоа колкава ќе биде поддршката, која што не само општина Штип, туку и еве државата ќе ја насочи за настраданите, повредените. Општина Штип на следната седница, односно на редовната седница во петок оваа недела, ќе донесе одлука за поддршка на фамилиите и на настраданите и на повредените во трагедијата во Кочани, но она која што сакам да го споделам е дека ова е преголема цена која што ја плативме сите и сите имаме колективна одговорност да ги решаваме и менуваме работите во општеството во кое што заеднички функционираме.